15 јули е крајниот рок во кој политичките партии треба да ги достават листите со кандидати за советници во пресрет на изборите за нов совет на општина Тетово, кои се закажани за 20 август годинава. Од Тетовската општинска изборна комисија информираат дека досега не се доставени листи од политичките партии, но се очекува да достават во престојните два дена, се до истекот на рокот. Точно е дека до 15 е крајниот рок за доставување на листи од страна на политичките партии или независните кандидати, иначе на 14 до 24 часот истекува рокот за собирање на потписи на тие што ќе кандидираат како независни за листа на совет на општина Тетово. До денеска немаме доставено од ниедна политичка партија или група на избирачи листа до Општинскава изборна комисија, но чекаме деновиве и до 15, до 24 часот да ги доставуваат своите листи за кандидати на членови на Совет на општина Тетово, па после ние како Општинска изборна комисија имаме рок 24 часа за да ги известиме политичките партии или групата на избирачи, али ако имаат некој недостаток или некоја техничка грешка во листата, и после политичките партии имаат исто така рок од 24 часа истите неправилности да ги отстрануваат од своите листи, и ние после по рокот од 48 часа треба да носиме решење за прифаќање или одбивање на листата, било тоа од политичка партија или група на избирачи. Околу подготовките за престојните избори за советници, секретарот на Општинската изборна комисија Тетово, Назми Даути, посочи дека течат во најдобар ред. Според изборниот законик, Општинскава изборна комисија е на секојдневно заседание и ние сега правиме ревидирање на листата на членовите на избирачки одбори, на 117 избирачки одбори, значи од редот на администрацијата, пошто политичките партии имаат рок 8 дена пред денот на одржување на изборите да ги доставуваат своите листи за неговите членови што ќе бидат по избирачкиве одбори. Сега сме во комуникација и координација со сите членови на избирачки одбори, на кои под некој основ им престанал мандатот, пример ако се пензионира или поради здравствени причини сака да се изземе од страна на Општинскава изборна комисија, истите ќе треба да доставуваат барање и потврда, лекарска потврда дека стварно имаат здравствени проблеми, за да можеме ние да ги испраќаме истите, за да ги замениме во Државната изборна комисија и каде се прае случаен избор од редот на администрацијата. Инаку, претходниот Општински совет беше распуштен од страна на Владата на Република Северна Македонија поради тоа што тогашните советници не успеаа да ја донесат завршната сметка на буџетот до крајот на март годинава. Новите членови на Советот на општина Тетово пак ќе се бираат на 117 избирачки места во Тетово.